На денешната пресконференција, кандидат градоначалникот на ВМРО ДПМН за Карбинци, Виктор Паунов, најави нова енергија за нови проекти за општината. Меѓу останатото, Паунов вети и... Нова детска градинка во село Карбинци. Нова училишна зграда во село Таринци. Подобрување на водоснабдувањето во село Радање. Канализирање, уредување на одводен канал Герен во село Долни Балван. Ревидирање и ставање во функција на каналот за наводнување кај гумената брана на река Брегалница. Субвенционирање за изградба на енергетско ефикасни фасади. Реконструкција на локален пат село Таринци, село Долни Балван.